Мотоклубот Носачи на крстот со традиционалната хуманитарна акција за дарување крв уште еднаш ја покажа неблагородната професија на светот, хуманоста. Со полни кеси дарувана крв, тие и присутните крводарители сигурно ќе спасат нечiji живот. И денеска акцијата е повторно масовна, како и сите претходни години. Значи денес дарува сите членови на клубот, другите моторџи од градот, моторџи воопшто од нашата земја и љубителите на мотоспортот. Ова веќе ни преиде во традиција, затоа што е ова веќе шеста крводарителска акција која е организирана од страна на мотоклубот во Велес. Видете од каде потекнува ова. Прво да се покаже дека моторџиите, воопшто и во земјава, се хуманитарни луѓе. Значи, затоа и одлучивме и ние ова да го покажеме на овој начин. Сите овие млади луѓе кои членуваат во клубот, дека затоа што се уште постои мислење дека моторџиите се некои со поинакви погледи кон светот и така да преку ова мислам дека ќе ги разубедиме луѓето и ќе покажеме дека и моторџиите знаат да бидат хумани луѓе. И моторџиите и приостанатите крводарители се сложија дека Велес кога станува збор за крводарување е град број 1. Сите тие воедно си и повеќе кратни дарители на крв. Јас учествувам 5 пати и чисто ради хуманост ние моторџиите еднаш годишно даваме крв. Не знам, од средно почнав и секоја година барем еднаш давам, претежно ради хуманитарениот карактер на дарувањето. За дарување крв, Велес мислам дека е еден од подобрите градови, ако не и најдобар. Секојаш имало најголем одзив на овие акции во Велес конкретно. 10 пати имам дарувано крв, мислам дека е тоа хумано и имам учествувано на повеќе акции. Па веќе 9 пат поред ми ваше давам. Повеќе оти ми е јака крвта и заради брунчињата што ми спаѓаат. Поголем дел од градот, поголем дел од бројот на граѓани. Се е хумани, да. Мотоклубот Носачи на крстот покрај крводарителски акции организира и други активности од хуманитарен карактер. Секогаш на почеток на сезоната организираме мотосовир кој е еден од најмасовните во нашата земја. Бројката ќе ја споменам, оваа година беше посетено со негде околу 1300 мотори. Значи негде преку 2500 луѓе имаше на тој мотособир. Тој мотособир, картата која се наплаќа на влез, сите овие средства се донираат на фамилии или на организации на кои ми е потребна помош. Потоа организираме и друг тип на акции, како што се, например, акции од вешто возење, предпазливо возење во град. Значи, се тоа со една единствена цел да го свртиме вниманието на луѓето дека сепак и моторџиите се активни учесници во сообраќајот и дека не се они тие кои ги предизвикуваат во главно сообраќајните несреќи како што се мисли меѓу луѓето, него дека се напротив едни пропагатори за едно совесно возење и однесување на нашите сообраќајници. Во знак на подигнување на свеста за машките болести, а воедно и хуманитарниот карактер на светското движење, и моторџиите ќе се приклучат кон Мовембар Велес, вели председателот на мотоклубот Носачи на крстот Горан Јовиќ. Ова доста зема зама во нашиот град и тоа ме радува, бидејќи со ова се скренува внимание воопшто на сите луѓе, поготово од машката популација, дека треба веќе после својата 45-та година еднаш да се јават на еден рутински уролошки преглед, да ја прегледаат својата простата и така да поради тоа уствари, затоа и месец Мовембар, да едноставно да се скрене внимание, да се дигне свеста помеѓу луѓето, за да се обрнат внимание на своето здравје. Од таа страна, овде денес сме посетени од специјалната болница Филип II, која ги подели своите флаери
помеѓу крводарителите и воопшто помеѓу сите посетители на оваа акција. Крводарителската акција на мотоклубот Носачи на крстот е организирана по повод нивниот 7-ми роден ден, а на истата беа собрани вкупно 86 крвни единици.